Постојат многу филозофии и различни концепти за тоа што представува фудбалот. За фудбалерите тоа е страста кон играта, за навивачите е пасија. Но едно е сигурно, тоа е најатрактивниот, најозборуваниот и најгледаниот спорт на светот. Иако оваа импресивна игра со години била ексклузивно право на момчињата. Во последните декади девојките ги рушат табуата и докажуваат дека можат да бидат подеднакво добри на теренот. Страста кон фудбалот и жилбата да им покажат на нивните другари дека можат да бидат исто толку добри на теренот била мотив за 30 младинки од општина Чашка да станат дел од новоформираниот женски фудбалски клуб Чашка 2023. Со голема самодоверба велат дека фудбалскиот терен не е место за дискриминација. Па како деца помали игравме фудбал и кога се отвори клуб, сакавме да има женски фудбал, да бидеме еднакви, да нема дискриминација помеѓу машки и женски, и така се почна. Се дружите тука освен што спортувате? Секако. И какви планови имате како фудбалски клуб? Вие сте релативно млад клуб, значи 2 месеци колку што ни кажа вашиот тренер како сте формирани, но имате надпревари, какви планови имате за воиднина? Сакате, не знам, да стигнете можеби во прва лига? Се уште не сме почнале со надпревари, планираме да играме со Демир Капија, потоа во Ниш во Србија и можеби во Швајцарија. Со оглед на тоа дека живееме во технолошки многу модерно време и предпоставувам дека сите ваши врсници, па и вие сакате нели да видите што има актуелно на социјалните мрежи на Facebook, колку е важно за младите да спортуваат, да бидат физички активни, да не го минуваат времето цело време пред мобилен телефон. Знаеме дека да речеме во поголемите градови младите се нон-стоп пред компјутер, пред мобилен телефон, вие барем имате можност да бидете физички активни. Па како што кажавте, младите најголемиот дел од времето го поменуваат на социјалните мрежи и премногу доста е важно да спортуваат, физичката активност е многу важна за здравието. Јас сум од Лисиче. И таму се собиравме и машки и женски. Малку се правеа дискриминација машките, бидејќи кога ќе се собираа повеќе машки, ние не игравме тие игра. И кога се отвори можност, благодарение на нашиот председател Љупчо Стојков и подпредседателот Ердован Етоски, решив да се приклучам и да покажеме дека и женските можеме да успееме во нешто, не дека само машките, како фудбалот дека не е само за машки. Колку ви се напорни тренинзите? Значи колку често тренирате? Дали ви е напорно, дали тренерот од вас бара дисциплина? Нормално дека бара дисциплина, бидејќи ако сакаме да успееме во тоа што почнавме, мора да има дисциплина. Се дружите ли тука убаво? Има ли дружба меѓу вас или сте онака надпреварувачки, да речам, настроени и вие девојчињата како што се и машките? Се дружиме и се надпреваруваме. Напорни ли ви се тренинзите? Дали тренерот бара од вас баш онака да бидете посветени кога сте на тренинг? Да се посветите целосно на играта? Па некогаш да. Ученичките на возраст помеѓу 12 и 21 година тренираат 3 пати во неделата. За нивната посветеност, председателот на клубот и тренер Љупчо Стојков ќе каже дека се повеќе мотивирани и подисциплинирани дури и од момчињата, кои тренираат во истоимениот машки клуб. Идејата за формирање на женски фудбалски клуб ми дојде од проста причина што секогаш гледам дека машките и женските треба да имат еднакви можности на секое поле. Така да и овде, иако Чашка е рурална средина, и кога ја изнесов идејата заедно со подпредседателот дека сакаме да формираме женски фудбалски клуб, бевме цврсто уверени дека ќе успееме. Само што ја дадовме идејата, во првиот момент имавме 12 девојчиња кои се заинтересираа да тренираат фудбал. Сега во овој момент, вие бевте сведоци со вашите камери, имаме 30 девојчиња на возраст од 12 до 21 година. Значи, формиран е женскиот фудбалски клуб Чашка 2023 и идејата наша, планот е тој женски фудбалски клуб од оваа година, од септември, да почне со надпреварување во втората женска македонска фудбалска лига.
Така, бидејќи се девојчиња, колку се они посветени на спортот, колку се дисциплинирани, колку ве слушаат, колку ги следат вашите насоки и колку на вистина кај нив постои интерес да научат, мислам, да бидат добри фудбалери. Па јас сум навистина можам да тврдам дека девојчињата се многу подисциплинирани од момчињата. Имавме пример пред некој ден каде што имаше навистина големи врнежи и излеговме на тренинг. И мојата идеја беше да се тргнеме од теренот и затоа што навистина врнеж. Меѓутоа девојчињата го одбијат тоа со желба дека сакаат да тренираат, сакаат да ги достигнат знаењата кои им се потребни за надпреварување во втората лига и верувајте, останавме цел сат на дождот да тренирам. Значи таа енергија, желба што имаат девојчињата за да успеат, мене просто ме води кон тоа да дадам се од себе и навистина ќе успееме во тој проект. Ќе успееме и ветивме дека Чашка ќе има втора лига и еве стоиме на тоа дека Чашка ќе има втора лига. Иницијативата за формирање на фудбалскиот клуб Чашка е на Ердован Еки Етоски, жител на селото Мелница кој долги години со семејството живее во Швајцарија. Тој признава дека во функционирањето на клубот е интегрирана и швајцарска стратегија. Крај на крајот, нашата цел на некој начин уште не е исполнета, меѓутоа ние сметавме дека со овие младинци, дека и целта ни е на фудбалскиот клуб Чашка, со текот на времето да добиваме од младинските екипи или од младинските, од пионерските или да добиваме каде што ќе бидат носители на првата екипа. Не ни е нас целта сега да земеме, не сме против ние од страна да донесеме играчи, меѓутоа нашата цел е реков да имаме подмладок. Така, а како за двајца луѓе, да речам, кои што еве го носат товарот на еден голем клуб, не е мал, а потребна ли е поддршка од можеби од некои институции, можеби од некои други луѓе, можеби од некои сожители, сограѓани, на било каков начин да помогнат, да го поддржат клубот за да може да се развива и во иднина? Видите, нашата цел не е ние како двајцата. Ние буквално сме во моментот бар сега с двајцата сме инвеститори, носители со помош на тренерот Нели Тони, меѓутоа нашата цел е да ги инволвираме поголемиот број на граѓани од општината Чашка и од други општини кои сакаат да помогнат. Меѓутоа веќе полека, меѓутоа малку не сме тука, да речам. Очекувавме дека повише, меѓутоа со текот на времето изгледа тука се навикнати граѓаните да видат на почетокот резултати, можеби успешни, дали ќе истраеме до крајот на целта. Меѓутоа со текот на времето гледаме дека има заинтересирани. Еве ќе ви спомнам денес, игра машката сениорска репрезентација Македонија против Украина и денеска носиме на стадионот во Скопје 50 дечиња. Ќе ви кажам, превозот и картите се од нас, меѓутоа еве се јави еден граѓанин од Чашка, мислам дека Диме се вика, и каде обезбедил 50 лепиња и 50 сокчиња за децата. На таков начин мислам дека со текот на времето ќе се пријават и други граѓани кои сакаат да помогнат. И ние сме отворени за сите кои сака да помогне, добре дојде. Дали втората лига е само цел или можеби првата лига не е недостижна? Па за девојчињата да. А за другата машката екипа ќе биде со текот на времето, мислам дека ќе одиме од година во година. Меѓутоа за женскиот фудбалски клуб дефинитивно почнуваме од втора лига и мислам дека за година-две можно и во прва лига. За овие млади девојки само небото е граница. Наскоро тие започнуваат со надпревари во втората женска фудбалска лига. А ако се суди по нивната упорност и мотивација, успесите несомнено ќе им бидат загарантирани.